Зоран Заев бил и премиер и обвинител и врховен судија, обвини Антонио Милошовски од ВМРО-ДПМН кој објавија аудио снимка за која тврди дека датира од мај 2019-тата, а му била доставена од укажувач. Од СДСМ не ја негира автентичноста, а според Милошовски со снимката се докажува мешањето на извршната во судската власт, а особено намерата на Заев прислушуваните разговори да не служат како докази, потек кој како што велат од ВМРО-ДПМН бил договорен со раководството на Врховниот суд. Амбиентот во моментот тоа кога се случува, кад се знае, по кои постапки со многу трпение треба да се оди. И го теја на целиот процес, знае дека на Врховен суд ке се донесе така одлука. Без Заев не може да ги кажа, почекајте ке видите одлука на Врховен суд, оп се случи одлуката на Врховен суд. Законот за СЕЙО, што го преговарате, скасно го преговарате. Ако се издоговориме, тоа многу брзо ке му стави крај. Трас, готово. Ако не се договориме, ќе се заврши на одложен рок, но ќе се заврши одлуката на Врховен суд е донесена. Понатаму во објавениот материјал може да се чуе како Заев тврди, докази обезбедени од нелегални снимки се недозволиви и паѓаат во вода. Што е важно? Кад се тоа узнае? Знае од целиот почеток. Значи, јас во Мангеловски беше еден од трите суди во Врховен суд, имаше и други проекти од апелационен суд, што требаше да паднат заради бегството на Сејат Кочар, и заради бегството на овој Јово беше на. Сум се смирил и сум се договорил со Јово. Точно е, ние бехме близки, тераме близки, јас сум таков човек. Прво не верувам секој пат дека не треба, секој пат сум верувал. Заев во снимката додава и дека Катица Јанева знаела оти ке паднат започнатите предмети. Според Милошовски, овој разговор Заев го одвива со лице опфатено во случајот рекет и уште едно непознато лице, а врз основа на кажаното, бара поранешниот премиер во најмала рака да биде повикан на распит. Овој разговор се однесува на работата на СЕО, се однесува на тесната координација на премиерот со Врховниот суд при носење на одлуки, поврзани со обвинителски предмети, какви и да се би било недозволиво, и се однесува на тоа што господинот Заев и господината Катица Јанева биле во содејство. ВМРО-ДПМН имаше расположение прислушкуваните разговори да се прифатат како индиции и докази за секогаш. СДСМ го одби тој предлог. Од СДСМ пак тврда дека напротив, со новиот закон успеале да ги спасат доказите, а Заев само го коментирал правното мислење на Врховен, со кое беа замрзнати новите случаи на СЈО. Хари Локвенец нагласи дека разговорот се снимал неовластено или од независните пратеници исклучени од ВМРО-ДПМН или од партиите од албанскиот блок, додека траело убедувањето да го поддржат новото законско решение. Председателот Заев во објавените тонски снимки ја коментира одлуката на Врховниот суд за непостапување за предметите од СЈО после јуни 2017 година. Состојба со која предметите паѓаат доколку не се изгласаше законот за јавно обвинителство. Убаво да слушаат граѓаните како се ставани и вадени тонски парчиња во објавената снимка. Ги контактиравме и надлежните од Врховниот суд за најновите обвинувања на нивна адреса, но оттаму истакнаа дека на нашите прашања ќе одговорат утре.